Прогласена епидемија во Арачиново. Болеста туларемија регистрирана кај 12 лица. Од Центарот за јавно здравје велат дека состојбата е алармантна бидејќи за краток временски период. На мала површина во општина со мал број на жители има голем процент на заразени лица. Заболените се на возраст од 11 години до 73 години. Меѓутоа најголем процент од заболените, 42%, односно 5 заболени, се на возраст од 20 до 29 години. Градоначалникот на општината Арачиново Евази за Канал 5 вели дека се следи состојбата при што извршена била дератизација на училиштата. Според него болеста се шири во општината поради тоа што нема канализација. Ние како општина во врска со надлежност на општината, ние ги земам сите мерки најпрво за училиштите да се направи дезератизација, за и не дезинфекција на училиштите. Слушнаве, тој одавно се јавија тоа болест, имаше негде во некој во Грушино, во тука во село. Општина Рачиново е земјоделски регион каде вириат токму пренесувачите на болеста, пред се глодарите кои ги има низ полето, но и по куќите каде има жито. Се предупредува населението да избегнува контакти со овие животни и сите што имаат залихи со жито да направат дератизација. Од Агенцијата за храна и ветеринарство пак веќе излегоа со апел собствениците на домашни животни и миленици задолжително да ги пријават на ветеринар животните кои покажуваат невообичаени симптоми.